Почитувани, Домот за стари лица „Кире Крстески Платник“ во Прилеп, дом со 40-годишна традиција, е експресно уништен од неспособните кадри на ВМРО-ДПМНЕ. Ситуацијата е крајно драматична. Лошите и нехумани услови за престој се причина поради која штитениците веќе почнаа да го напуштаат овој дом. Старите лица, штитеници на домот, буквално секој ден се смрзнуваат. Поради лошата финансиска состојба и големите долгови, греењето е многу слабо и се засилува само во одредени денови. Исто така, храната е недоволна и со лош квалитет, а хигиената е под секое човечко ниво. Остана неодговорено прашањето дали новата директорка Ирена Стериовска-Локвенец направи контрола на финансиското работење на нејзиниот сопартиец од редовите на ДПМНЕ и поранешен директор на домот Дарко Рибаровски. Граѓаните бараат одговор. Кој сега ќе ги плаќа долговите кон доверителите кои се во износ од 13,8 милиони денари, за колку што е блокирана сметката, а тоа е скоро во висина на годишните приходи на домот, кои за ланската година изнесуваа 14,2 милиони денари, а кои се пари на граѓаните. Како домот исплаќа плати на вкупно 41 вработен, од кои 20 се преку Министерството, а 21 вработени преку општината? Бараме одговори на прашањето: дали домот има две книговодства и дали вработените воопшто одат на работа и кои задачи ги извршуваат? Граѓаните бараат одговори на прашањето: дали на сметката на старите, немоќни, хендикепирани и болни лица се плаќаат партиските кадри на ВМРО-ДПМНЕ? Затоа повикуваме Трудовиот инспекторат и Социјалната инспекција од Министерството за труд и социјална политика веднаш да направат контрола и да утврдат што досега се работело во домот за стари лица во Прилеп. Почитувани, згрозени сме од лицемерието на ДПМНЕ. СДСМ нема да дозволи, ниту сега, ниту понатаму, власта да им ги зема парите на старите лица, а при тоа да им пружа заштита која што е под секое човечко достоинство. Ви благодариме.